Pa jesi sigurna? Ja pogledam, podignem glavu, ono Zdravko Čolić. I onda su ovi iz benda se šalili. Kaže, za malo ode, haljina skroz. Na svadba, teški te ora, bez gajleg igraš? Stvarno, nije što je moje, ali divna mi je čerka. Последните 15 години имам привилегија да ги интервјуирам некои од најинтересните и најдокажани луѓе од Македонија и регионот. Учев многу од овие разговори. И добивав инспирација за собствениот професионален пат. Со мојата работа надвор од еден на еден и со многуте лични и бизнис релации и пријателства низ годините. Оваа сезона се радувам што ќе одам уште подлабоко во личноста на моите гости. Сакам да дознам што ги вади од такт, што ги води низ животот и што научиле низ него. Ова е Еден на Еден. Добре дојдовте во сезона 15. Ми го пофалија блузончето. Морам да направам вака. Добре дојдовте во новата епизода од сезона 15 од Еден на Еден. 15 години, знаете, нема кој не бил и ретко кога имаме можност да угостиме некој што за прв пат доаѓа во студиото на Еден на Еден, но имаме чест овој пат да имаме токму таква гостинка која доаѓа за прв пат тука. И не е било која, туку станува збор за еден од најпознатите и признати вокали од цела ЕКСУ, од цел регион, па би се осудил да речам и од Европа, има и причини за да кажам така. Тука е драгата Јелена Томашевиќ. Па знаеш шта, ево, ми сме у ствари новогодишња јелка, да. Да. Па тоа, сега така е моментот. А заправо, а ко су лампиони? Наши лампиони. Јас и ти сме лампиони, доволни. Да. Како се чувствуваш? Одлично. Добро е? Нечу да звучи као фраза, али искрено, толико сам често у Македонији, толико често имам концерте овде последњи година да се осеќам као код куќе. Ама и убаво те прима македонската публика. Да, сјајно. Морам да признам. Ја иначе имам јако добру публику и лепо си реку у региону, али овде е некако посебно, не знам зашто, дали затоа што имате стварно вокале фантастични и верувам да се негуе тај култ певача и добро певање и ако е тоа вистина, тоа значи дека посебно ти е мило што те сака публиката во Македонија. Да, да. Нема да импонуем. Така, тоа сакам да кажам, така. Браво, ти е драго. Боље артикулишеш у ствари оно што сам тела да кажам. Така, она така те купува на прва, па ти после знаеш, мислиме. Па ти после видиш шта ќе ме питаш. Да, нели? Ретко кога сериозно ретко кога се случило, но ретко, да сопруг и сопруга биле во емисијава. Бил предходно твојот сопруг. Заедно или одвоено? Види, биле и заедно се случувало, но во твојот случај одвоено. Yes. И чисто сега да пуштиме миг од гостувањето на Иван Босичич пред некој си 6-7 години, може 8, па ќе се вратиме. Ајде да видиме. Може. Ај па, пукни серо, моју драгу да љуби. Беле груди да јој загрни. Па да, како да не. Сеќам се тог снимка и ова емисија... Ево и од мене аплауз. Ова емисија е била сјајна и ми смо тоа после и гледали на YouTube. Да, да, да. И чак су неки снимци били и вирални, ел тако? Да, па отиде по регион. Мада не е тоа прв пат за твојот сопруг. Да, да, да. Фантастично пее. Драго ми е да је пристао да пева. Прво, редка су његова гостовања где он иде, где се он појављује, јер вама глумцима, мислим, добро, мислим, не ми погрешно ме схватиш. Ако, прифатено. Да, али некако, кад ме питају као, зашто глумци не иду по емисијама, ви певачи идете? Па зато што глумцима није то необходно. Они кад сниме филм или серију, продукција све одради за њих, ал тако?
i bilborde, i reklamu, i radio reklamu, i premijeru filma i vama nisu potrebni mediji kad objavite pesmu ili kad imate koncert da idete da to reklamirate. Da. Ili teatarska predstava. Tako sega da je, pa ti cijelo vrijeme ne tako je, a u neku ruku vam je lakše. U neku ruku vam je lakše nego pa dobro, dobro, dobro. Da. Ivane, fantastičan i moram da ti kažem da mi ostavi mnogo, mnogo ubav pečatok. Mnogo sličen na впечатокот што ти ми го остави, дружејќи се со тебе, бидејќи вие сте ретки, ти кажам најискрено од позиција на оваа страна на студиото, нели, каде што гостинот е ваму, да. Многу некако down to earth, како што вика, многу нормални, многу сталожени, насмеани, природни луѓе. Природни е клучот, знаеш, природни. Хвала. Некако се чувствува кога некој пробува да биде тоа што не е, од икс причини сега тоа. А то публика провали. Да, мислиш? Да, да. Мислим да провале. Искрено... Не можеш кариера да направиш лажејки, мислам лажејки. Да, може некој време, не ли може? Али, па неки да. Али временом не могу да издрже континуитет претварања. Значи не може да станеш Здравко Ćolić со глумење. Тако е, не може он да глуми 50 година. Он е такав какав е од почетка до дана данашњег. И ја мислам да тај континуитет у одржавању тог неког стила понашања, певања, ophođenja општо према људима, то не може да се одглуми, затоа што овај катад у ствари можеш да паднеш, у ствари Htela sam da nešto drugo kažem, a to je da potičemo Ivan i ja iz sličnih porodica. Imali smo slično vaspitanje. Kako? Pa upravo roditelji su nas vaspitavali tako da znamo odakle potičemo, da nikad to ne zaboravimo, da nas ne ponese slava. Koliko god to bilo teško. Ke go krstim je to kako potradicionalno ili kako, primjer, pa jeste, ti bi rekla? Pa da, tradicionalno, ali zapravo, pa za mene je to prirodno, za mene je to normalno. Ja ne znam za drugo normalno. Tako da svako ima neki svoj sistem vrednosti. I kad dođeš iz porodice sa takvim sistemom vrednosti, naravno da ćeš da tražiš takvu osobu. Mm. Mislim, koja ima sličan sistem vrednosti, da biste mogli da gradite neki život zajedno. Naravno da smo različiti kao karakteri, ali nismo toliko različiti da ne možemo da imamo isti sistem vrednosti. 12. januari ne čeka koncert v Makedonska filharmonija. Минатиот твој концерт, ако не се лажем, е во опера и балет, кој што остана запаметен по многу убаво. Е сега и тие што биле во опера и балет, и да речам некој што може би сака по прв пат да дојде и да ја гледа Јелена Томашевиќ, што може да очекува? Pa oni koji dolaze na moj koncert i koji kupe kartu za taj koncert, znači oni su već moji slušalci. Oni već slušaju moju muziku, oni već znaju moj opus, znaju prvi album, drugi album, evo sad Zdravlje Bože i treći, znaju sve ove singlove koji su izlazili do sada. Tako da znaju i da sam pevala kao dete izvornu muziku, bila sam solista folklornog ansambla Vrašević u Kragujevcu dugo. I znaju svi da volim izvornu muziku da pevam, tako da uvek iskoristim i neki deo svog koncerta, čisto malo da začinim atmosferu i uvek to naiđe na ogromno oduševljenje, a naročito ovde u Makedoniji kad otpevam Sudbo moja sudbino ili Makedonsko devojče ili Belo lice ljubav jas, zaista onako se iznenade, neki ne znaju recimo pa se iznenade. А неки знају, па се одушеве што се опет десило. А ги пееш тие песни во странство, да речем, низ регионот? Пример, во Босна, во Хрватска, во Србија, македонските песни да ги пееш во Љубљана или... Рецимо, да, рецимо Судбо моја судбино, да, певала сам на неколико концерата и рецимо има луѓе кои не знају ту песму и кои ме после питају како е оно, шта е оно предивно. Така да на неки начин и едукуеш своју публику у ствари. Па да. Така да волим да певам и песме кои некако не се многу познате. Ето једну да им отпевам која можда може нешто да им значи. Хочу да кажем да ми е желја и већ дуго причам о томе да снимим управо један такав албум. Просто нека га, нека стоји и сигурно ће неки се и пронаћи људи који ће то слушати. И поборник сам тога да снимам и да радим оно што ми се свиђа, оно што волим, оно што је квалитетно.
Pa ne mora da bude sve trending. Nije sve trending. Nije sve u tome. Nego kad prođu, ne znam, godine, decenije, šta je ono što ostaje, šta je ono što ćeš i za 20-30 godina moći da pustiš i da kažeš ovo je baš kvalitetno. To je stvarno, mislim, zadatak svih nas koji se borimo za neki kvalitet u današnje vreme gde je sve instant, gde je sve hiperprodukcija, gde je sve jurenje nekih, kako da kažem, i trendova i pregleda. I kao neko takmičenje se sve pretvorilo. Nekako imam takav osjećaj. Ne želim da budem deo takmičenja. Ajde da zamisli me da sepak počnuvaš da brkaš karijera na sve što je trending da go praviš. Ja seriozno ne mislim da ga zamisli to nešto... Zamisli mene kao reperku. Prim. Jo, man. Tako? Trap, sega, to, pa. Da. Najsmešnije mi je bilo... Ajde, reci pa ću ti ispričati nešto. To mislim da ga ne je ni dolgo trajno. Ti kao možeš koliko godina, dve, tri. Ti ne možeš karijera da gradiš od to. E, može. Može ako je kvalitetno i to. Ako da je to... slediš site trendovi kao sve što je trending? Ne, da sad ideš iz trenda u trend, nego postoje ljudi koji rade to na kvalitetan način i opstaju lepo u tome i to je od njihov pravac. Od Bregović do Čoliš do site to ako pravili. Elvis Presley ako zemeš koliko... Apropo i repera i trepera, imaš taka? Ljude koji to kvalitetno rade, predano, onako ozbiljno. I onda zaista opstaju u tome, a ima naravno i ljudi koji to ne rade kvalitetno. Sve je stvar kvaliteta i htjela sam da kažem prošle godine, pretprošle, je reper Nući izjavio da bi volio da mi napiše pesmu. I ja sam rekla da mi pošalje pesmu, želim da čujem. Zašto da ne? Mislim, otvorena sam za sve ljude koji imaju kreativnost da napišu i meni, da. Recimo, koja ne pevam tu muzike. I ti ja ponudi muzike. Nući Bebo. Međutim, ne. On je izjavio da bi napisao neku kvalitetnu pesmu, pristojnu. Međutim, to ne zna Nući ja Bebo. Nisam zaista... kako da kažem, nisam znala opus muzički koji se izvodi. Međutim, moja bratanica koja ima u tom trenutku 15 godina me zove i kaže, tetka, ti moraš to da snimiš. Pa znaš ti šta je to? Pa znaš ti ko je on? Mislim, ja kažem, taka, čekaj, taka. Đuki, pa nismo svi za sve. Mislim, da. Pa nije tetka da. Za... Mislim, ne mogu ja sad da idem, kako da kažem, iz ovoga u ono nešto drugo. Mislim, naravno da može uvek da se implementira nešto što je trendy ne u svoju muziku, ali isto da ne iskače iz mojih okvira. Da. Znači, može da se ubaci nešto što je, ali neki segment koji ne bi mene, kako da kažem, da ne bi se sad ti iznenadio ili bilo ko od moje publike kaže šta je ovoj ženi, šta je se desilo. pa da, ali hoću da kažem, nisam čak ni za potpuno... Da. Sečenje tih, kako da kažem, granica. Treba isprobati sve. Nikad se ne zna šta može da ti, ali u onoj meri koja tebi prija. U onoj meri koja tebe ne ruši kao umetnika. Mislim, tuka je ključ od ljudjeto se sopnuvat brkajki trendovi koga ne je nešto što go sakaat iskreno. Ako ti iskreno nešto sakaš, duri da izlezeš nadvor od što i da je okvirot, ќе го прифатат луѓето зашто ќе ја препознаат искреноста. Тако е. Нели? Yes. А веројатно тука е грешката, бидејќи ти мислам дека најубаво го кажа, правам работи што мене ми се допаѓаат. Yes. Па ако публиката се пронајде, yes. Супер, имаме слични вкусови, значи. Јест, yes. Yes. Тоа е жива истина. И тоа е веројатно се што треба како... И за оно за чега ја могу да станем. Да, и тоа е веројатно многу убав совет за секој што се бави со музика или сака yes. да се бави со музика. Просто прави го тоа што тебе ти е убаво и квалитетно, што тебе ти се допаѓа. Тако е, што е негде твој неки свет. Не можеш да излазиш из свог света. Кога беше дете, кога беше мала, што ти се допаѓаше? Каква музика? Па, кога беше тинејџер? Pa ja sam odrasla u porodici gde su i mama i tata muzički nadareni. Uh-huh. Moj tata je pevao božanstveno. Ja sam brat moj također lepo peva, moj rođeni brat Darko. Mi smo svaki praznik ili svaka neka proslava, mi smo tatu terali ajde pevaj nam. I stvarno je divno pevao. Znači imao i veliki raspon i divnu boju. Međutim, nije se time bavio, niti je želao tome da se posveti ozbiljno, da izgradi svoju karijeru. A nije imao ni takav životni put, nažalost.
I tako da nekako mnogo mi je značila njegova podrška i mamina i njegova. A što raboteš na tatko to? Tata je elektrotehničar bio. Što se ima nešto znači? A mama je medicinska sestra. Aha. I oni su potpuno ljudi van muzike, ali imaju muzikalnosti u sebi. A šta smo počeli pričati? I znači na slava to je bilo prekrasno. Tatko to dobro. Bukvalno. Znači sitan. Koji prv ke fati mikrofon? Zdravko Čolić, Bjelo Dugme, Zlatko Pejaković, Leo Martin, ja sad ne mogu ni da se... Davorin Popović. Koliko je on divno pevao sve te pevače koji imaju tu autentičnost u Bebeka i obožavao također. Znači imao je... Specifičnost. Umeo je pritom to da iznese na svoj način i onda sam ja uz njega počela to da slušam. Znači, kao dete, brat i ja smo počeli da slušamo sve te pevače. A onda sam posle, kasnije kroz život, mm-hmm. i upoznavala te pevače i sa nekim od njih pevala. Možete misliti kolika je njegova sreća bila kad je video svoju ćerku da peva prateće vokale Čoli ili pevam s Bebekom ili sa Leo Martinom. To je stvarno bilo predivno. A kao tinejdžerka već je tu krenula Celine Dion, Whitney Houston, Mariah Carey, kasnije Alicia Keys, Chaka Khan. Oduševljavale su me pevačice koje pevaju nenormalno dobro. Ovo se teški za pijenje. To me... A da, ali sam zato volala... A pazi, volala sam Simply Red. To recimo nije da, pevački da. Sad prezahtevno, ali mi se sviđala ta muzika, sviđala mi se Sade. Sviđao mi se, dobro, Michael Jackson, mislim, kome se nije sviđala njegova muzika, George Michael. Znači, to su sve neke kvalitetni izvođači, kvalitetni muzičari i dobro, nabrojala sam sa naših prostora. Rani 90-ti, imala sam dobre te muzičke influencere. I kako beše vo Kragujevac rastenjeto? Beše popularno da se slušaa tije ili ti beše, da rečem, kako... Различно од другите, слушајќи ги Шаде и Шака Кан. Па не, па јас сам била дете, јас сам то слушала код куќа, али јас сам играла фолклор. Јас сам била фолклорашица од првог разреда до седмог, па сам постала солисткиња, па сам градила ту изворну кариеру с Бором Дугићем, чувеним фрулашем. Се патуваше многу со друштвото фолклор? Многу смо путовали, обишли смо целу Европу. То је било божанствено. И то је убаво детство... Мислим, време кад нико не имао новца да путује. То је... Пример, некој што е детенце сега би рекла, ако можеш да влезеш во фолклорно друштво, не се мисли. Јест, тоа е стварно невероватна ствар. Обишли смо цела Европу и сеќам се да сто била... Па и дан-данас се сеќам тих догаѓаја са тих турнеја. И имам пријателје које сам стекла у самом куду, а и на турнејама за цел живот. Da. I dan danas, recimo, imam kumu u Švajcarskoj koju sam upoznala upravo kao dete. Mislim, na turneji. I svega, posle toliko godini, na svadba, teški te ora, bez gajle gi igraš? Da, da. Ne pitaj. Site? Ali najsmešniji od svega, bili smo na svadbi Goce Tržan i Ivan je folkloraš, on je igrao 16 godina, znači duplo više od mene. I on kaže, meni, već imamo kolo. Ja kažem, pa ne znam, znaš, ono sad... Aha. Igraju ljudi, ali nisu sad ono... Ajmo. On kolovođa, ja do njega. Znači, cela svadba je skočila. Svi su ušli u kolo. To je bilo božanstveno. Znači, nas dvoje folkloraši. Da. Tako smo se primili. Fenomenalno je bilo. Vidi, kaj vas folkloraši, ti ima jedan takav moment na svadba. Znaš, moment na... Sega nije šansa da. Znaš kao, nigde na drugo mesto, ama na svadba... Da. Kao kje vidiš. E, sad ćeš da vidiš kako se igra. E, a znaš šta je fenomenalno? Čerku nismo terali da upiše folklor. Ona je išla na ritmičku gimnastiku, na atletiku, na odbojku. Gde je sve išla? Ide u muzičku školu, peti razred je niže muzičke škole, svira klavir. I došla jedan dan, kaže, mama, ide ova drugarica na folklor, mogu li i ja?
Кажам, наравно. Го чекав овој ден. Али не, хвала ти Боже. Али буквално, ја овој нисам могла да верувам, затоа што нисмо хтели да утичемо на њу. Јесмо у вртићу нешто, у вртићу играла, али није показала неко интересовање. И ја сам била у фазону, добро, не мора, што мора да игра, што мора да пева, па не мора дете ако не жели, мислим. Сви то очекују затоа што смо ми у овом послу, да она глуми, пева, игра. Не мора. Ако неће, не мора. Ама како тебе со татко ти, знаеш, таткото искрено го сакал, не знам, тој тип на музика или што е, да тебе природно ќе ти биде да го засакаш тоа. Така и керката. Врло могуће. Знаеш, ти не со сила, него гледа кај тебе искрена љубов кон нешто и... Сад лепо си ми дао шлагвард. И сад она је кренула и ја питам, па како ти? Она каже, па одлично, баш ми је лепо, ај видет ћу на следећој проби. На следећој проби још боље, још боље. И сад је она стекла већ тамо друштво. Ево, имали су турнеје Италија, Грчка, Праг, мислим, предивно. И одемо ми на неку славу, она мене тера са славе да је возим на фолклор. Тако да ми је то преслатко, да се пронашла. Ето, то је се свиђа. Додека и е кејф, дивно пева, али не жели јавно да пева. Добро, се уште. Тако да, нека ради шта хоће, шта је душа иште. Али кад сам је питала, па видиш да си заволала фолклора, она мене каже, па видиш, крв није вода. Крв није вода, тако да преслатка је стварно, није што је моја, али дивна ми је ћерка. Знаш, оно... Да, не дека е моја. Нешто е моја, али, стварно, да. Што му бре не валја посо, шта је било? Па, све држим дајински да променим канал кад крене се љуби са женама. Поклонио марамицу из свог одела. Аплауз. Кога доаѓаат празниците, убаво им је на сите сетила. Уживаат и очите, и ушите, мислите ни се позитивни, па редно е и да го вкусиме ова фино чувство. Божикен чај, мојот мал празничен ритуал. Внесете и вие топлина и радост во овие денови. Срекни празници. Срекни празници. Ние сме одличен пар. Кога болката ќе настапи, Блокмакс Дуо е тука за нас. Блокмакс Дуо, ефикасен при главоболка, забоболка, мигренозна болка, болка во грбот, ревматска и мускулна болка, болка при помали артритични состојби, ублажување на симптомите на настинка и грип. Двојно дејство до целта. Со Блокмакс Дуо од Алкалоид. Пред употреба, внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на лекот, обратете се кај вашиот лекар или фармацевт. Ти знаеш што е добро за тебе и затоа одлучи. Од понеделник ќе стануваш порано. Да, како не? Но има една добра работа што можеш лесно да ја правиш секој ден. Баланс. Секој ден потребен. Одберете го својот пакет и осигурете го домот. Триглав осигурување. Со секој чекор што го правиме, ги изложуваме на светот и им помагаме да изградат издржливост. Од таа причина, инспирирани од 50 години истражување на мајчиното млеко, Aptamil Pro Nutra 3 содржи витамини C и D за поддршка на имунолошкиот систем на вашето бебе и нутри влакна. Aptamil Pro Nutra млеко за мало дете. Ваш живот, наша наука. Golden Art наградна игра. Купи дом, освој стан. Од 24 јуни со купување на недвижност од Golden Art си обезбедуваш учество во среќната лотарија за нов стан во прекрасниот Каредо комплекс во општина Карпош. Уникатната можност трае до 23 јуни следната година. Промени го животот на многу подобро. Купи дом, освој стан. 18 години Golden Art.
dozvoli da te ponese. Zlatan Dab. Novogodišnja promocija v ordinacija dr. Ančevski. 20% popust na site fileri. Oblikovajte ge usnite, korigirajte go nosot, popolnite ge volknicite, izbrišete ge podočnicite, osvežite go licet, vratot i racete po praznični ceni. Iskoristite go periodot pred praznicite i napravite tretman, koji će vi go vrati svežijot i mladeški izgled na zdrava, zategnata i elastična koža. Знаеш што е добро за тебе и затоа одлучи, од понеделник ќе вежбаш секое утро. Да, да, како не? Но има една добра работа што можеш лесно да ја правиш секој ден. Баланс, секој ден потребен. Ние сме одличен пар. Кога болката ке настапи, Blockmax Duo е тука за нас. Blockmax Duo е ефикасен при главоболка, забоболка, мигренозна болка, болка во грбот, ревматска и мускулна болка, болка при помали артритични состојби, ублажување на симптомите на настинка и грип. Двојно дејство до целта. Со Blockmax Duo од Alkaloid. Пред употреба, внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на лекот, обратете се кај вашиот лекар или фармацевт. А сега пораки од нашите партнери, подгответе се за новата билна мешавина од Good Nature чајот Енерго C. Грижливо одбрани билки збогатени со витамин C, антиоксиданс необходен за активно секојдневие. Витаминот C ви е една од суштинските состојки за секој организам, придонесува за намалување на замор, намалување на исцрпеност, за нормален енергетски метаболизам и кога се чувствувате исцрпено, немате многу енергија, дозволете си шолја чај Енерго C од Good Nature. Lenovo Legion Slim 5, тоа е ова тука. Lenovo Legion Slim 5, врвен лаптоп за игри кој го сакаат дури најпребирливите геймери. Инет е овластен дистрибутер и сервис за Lenovo. Ако сакате топ гейминг искуство, најдете најдобра понуда веднаш кај Инет на inet.mk. Кога ти почна прв пат јавно да пееш? Се 7 година. Добро, и што беше? Приредба, училиште? То е била Шаренијада, то е, тако се звао тај дечи фестивал, где су певала деца из свих школа. Добро. И мене изабрала учителјица. Ја сам представляла моју школу и победила сам на том првом такмичењу. Певала сам Нисам, девојка твога друга, нисам. Со настап? Ма то је нека друга, нисам, ничија девојка. Да, то ми била прва песма са којом сам победила. У првом разреду осноје школа. И што никаме прво па машко. Да, баш је било. Повели. А онда су дошле природбе школске. Аха. Молим леп, ту сам певала на свакој приреди. А чекај, тука може да пуштиме ај еден наслов од Марија Шерифович, кај што вика, што е работа сега, што се криело долго, а, добро, и вика, Марија, ти била љубоморна, што се случувало во тие години, сте се бркале по детски фестивали или како? Јесте, па нас две смо, мислим, ово е сад, бидеќи наравно... Марија од Крагуевец. Не, Марија из Крагуевца, да, и нас две смо буквално од... Од кога смо биле деца на такмичењима заедно. Она е ово извучено из контекста, нормално, тама така рекла, али да, биле смо на том, то е било 94. година, југословенски дечји фестивал и тад сам ја победила, па онда на не знам неком фестивалу ја она победила, па на трикадуру сам ја победила и тако и онде дошла Евровизија. И онда е она отишла на Евровизија. Јас те години не сум такмичила. Аха. Каже, е, пратила сам ти. Конечно. Да, али оно што не знаат луѓе, ми смо ишле и у прву Крагујевачку гимназију заедно. Така. Биле смо исто и смени. Аха, не во ист клас. Она е, да, годину дана млаѓа. А, така. Така да е невероватно како се то, ето како живот.
Mili? Da, kako život u stvari isprepliće tako dve osobe i svaka nađe svoj put, ali kako to je ceo život isprepliće. Pa i to ima isto i uspeha i za Kragujevac. Od kako da ne? Neš od Kragujevac da dojde dva od сериозно, објективно гледано, едни од најдобрите вокали што ги има цел регион. Не, па, не Србија, хвала. Него цел регион. Јесте, јесте. Ту и Јелена Пудар из Невених Беба, певачица Невених Беба. Она е такође моја дивна другарица. Ми смо чак едно време живеле заедно, кога смо се преселеле у Београд. Она пева у Невених Бебама, ево, већ 20 година. А, добро. Така да, а потекле смо у Трикадуру, све три. Ето. Трикадур, не знам, da li ste pratili, da li se sećate, to je bila preteča svih današnjih takmičenja X-Faktor, ja imam talenat i ovih takmičenja gde se mladi ovaj takmiče. To je bilo takmičenje gde su svirale Neverne bebe uživo u studiju trećeg kanala RTS-a i gde smo svi morali pevam uživo s bendom. Tako, tako. I sad mnogi od njih nisu pevali nikada s bendom. Znači, to je potpuno bilo nevrovatno. Golem predizvik. Da. Mislim, baš onaka avantura. I da kažem, negde smatram tu godinu kao početkom neke svoje profesionalne karijere. Aha. Tu sam pobedila u superfinalu i tu sam upoznala Kornelija Kovača. Aha, tu ga te prepoznale. Vjerojatno. Da, Vlada Georgijeva i tu smo se dogovorili da mu pevam prateće vokale. On je tad bio već ono zvezda, već s Bogom ljubavi, da, anđele. Da, da. Znači već je velika zvezda i tu smo se odmah na emisiji dogovorili da na sljedećoj turneji ja njemu budem pratići vokal. Koliko godina imaš? Tad sam imala 18. Puh, to je da. Mnogo mlada si bila. Da. I prvi koncert koji sam pevala s njim je bio u Skoplju. Najprvi? Da. Odlično. Da. A onda posle toga su krenuli festivali. Ja sam krenula da sarađujem sa Kornelijem Kovačom, sa Rastkom Aksentijevićem i grupom Biber, pa smo onda obradili Gde si bilo jare moje u onom modernom aranžmanu, mm-hmm. pa je došao Zrenjaninski festival, tu sam osvojila drugo mesto kao debitant i dobila nagradu kao najbolji mladi izvođač. Pa sljedeće godine je bila Budva, Budvanski festival, mm-hmm. Pa sljedeće godine Beovizija i onda je usledio poziv od Željka Joksimovića da radimo album. I došla je pesma Jutro 2005. godine. Tako da je bilo nekako postepeno, da kažem, na neki način sporo, ali da. Sve je išlo korak po korak, ništa nije išlo preko noći. A pratečki vokal, na koji drug si bila? Evo je Vlado gospodin. Da, Vlado Georgijev i Zdravko Čolić. Ina Čola. Znači. Da. Zdravko Čolić je bio upravo te godine, baš oko Trikadura, posle Trikadura. Pevala sam mu na jednom novogodišnjem, imao je show program, snimao je 3 dana. Aha. I to je bilo fantastično. Mi smo 3 dana, ceo bend je tu bio i, i tako smo se upoznali i u trenutku dok se on preslačio za sljedeću numeru, bend je svirao neku pesmu i ja sam krenula da pevam. I Čola je ušao i čuo me i kao mala, kao ti pjevaš ovo. I tu smo se dogovorili da pevam prateće vokale njemu na nekoj turneji. Međutim, bravo. Već je bilo sa Vladom dogovoreno i nažalost nisam ušla. Nisam mogla da uđem u njegov bend. Ali toliko je neverovatna ličnost Zdravko Čolić. Bravo. Ja sam mislila da se on ne seća mene, ko sam ja. I sljedeće godine ili posle 2 godine izlazi, zapravo ne posle 2 godine, posle 5 godina, izlazi mm-hmm. moj album Prvenac, Pantarej. Ja krećem na promociju albuma u Crnu Goru i sedim na aerodromu neki pekarski let ujutru, 4-5. Ja sedim na aerodromu, čitam novine i pijem kafu. Neko prilazi i kaže, izvinite, ali slobodno da sednem ovde? Ja kažem, nije slobodno. Pa jesi sigurna? Ja pogledam, podignem glavu, ono, Zdravko Čolić. Ja, on je letao, ne znam, negde u Evropu ili u Australiju, gde je letao. I onda smo sedeli tu, on se bukvalno seća svega. Znači, i pratećih vokala u tom, na tom novogodišnjem programu i toga da nisam mogla da uđem u bend jer sam već krenula sa Vladom da pevam prateće vokale na njegovoj turneji. Ja nisam mogla da verujem. Da, vistinski primer. Ja nisam mogla da verujem da se on uopšte seća ko sam ja, a kamoli da me podržava. I, i tako, dan danas kad god se vidimo, toliko se lepo ispričamo. Čak mi prošle godine na koncertu u Banja Luci, na Banja Luka Festu, poklonio maramicu iz svog odela. Aplauz.
Ајде да видиме. Имаме неколку прашања кои што сакаме да ја повикаме нашата драга публика да ги постави. На почетокот Александра ќе ја побараме. Каде се наоѓа Александра? Повели Александра. Здраво, баш ми е драго што сум на снимањето и чест и задоволство ми е што ве запознам, бидејќи баш со дискутиравме и со публиката тука дека го слушаме албумот. Ја поготово кога сум некако тажна или некако во тој муд, во тоа расположение, сакам баш да ве ги слушам вашите песни. Па моето прашање, бидејќи првото го праша Жаре, второто прашање би било какво кафе прави Иван? Дали го прави добро кафето? Па знаеш шта, ја волим ову домаќу кафу ујутру. А волим и могу да пијам и еспресо и нес, значи немам проблем са тим. Тако да Ива најбоље спрема оно кад притисне дугме. Па добро. И за тоа и за тоа. Одлично, али зна и ову кувану, али ово фантастично спрема. А храна готви? Храна, па да, зна лепо да спрема, да. Неизменично спремам. Така? Да. Не може да се каже да ме главен кувар е он па, или да, ти? Па да, не може. Нije сигурно он главни, али одличан је. Стварно. Значи, и само нешто експериментише. Савршени пар, како беше песната? Па добро, нисмо. Аха! На то. Менче? Дали е Менче тука, Менче Менчев? Повели Менче. Здраво. Моето прашање е која ви е најнезгодна случка што ви се има десено за време на настап или концерт? За време на пење. Добро си ме подсетила. Мој први солистички концерт у Београду, кад је изашо албум Пантерей 2008. И заправо 2009. Је био концерт. Имала сам у позоришту на Теразијама са новосадским биг бендом, значи велики бенд, брас оркестар. Ја у некој црвеној халјини која била мало дужа позади. И сад поента је била, лифт се спушта доле, ја улазим на тај лифт и лифт треба да се попне горе и певамо, почиње концерт, певамо до краја. Ја сам ушла, све супер кренуло, лифт се затворио. Znači, izjednačili smo se sa Binom. Ja pevam Panterej, koja znate koliko je teška pesma. I ja sad krećem... Napred. I pritom, a meni svaki dan je kraj. I krećem napred i op, povuče me pozadi. I ja kao, ops, šta je ovo? Ja pogledam, haljina mi se zatvorila. A inače, oko mene je suvi led. I oko svih nas je suvi led, mi ne vidimo od one magle koja je u stvari na Bini. I tu je, onda je kako ja sad ljudima da kažem, jer ne vide da mi se zakačila haljina, da sam ja zatim. Ti ne možeš da rečeš samo malce. Ne mogu napred, ne mogu nigde, ja stojim. Si ostana tuka. I ja sad očima dozivam, tek kad onaj suvi led se raščistio, tek tad su videli da ja ne mogu da... Ама тоа помина време. Па не, после те прве песме, знаеш колку брзо оној суви лед се расчисти. Тој био сам излазак и онда е ту било трчање, спуштај лифт, изађи, повуци халјину. И онда су ови из бенда се шалили, каже, за мало оде халјина скроз. На високата нота. То би било стварно скандалозно, ето. Ненамерни скандал. Се случува. Јако нисам скандала за оно завршив у свим новина. Се може да се случи, ама ова е добра анекдота. Да. И последно прашање од публика, Даринка да ја побараме каде. Повели, Јелена, те слуша. Здраво, ја сакам да прашам како сте знали да е Иван ваш soulmate? Soulmate, ја. Па ја мислим да прво, то... Прво, дали е? Дали е? Дали е? Посо олико година. Искрено, ја мислим да то сви знају. Кад упознају оног правог или оно праву, то се просто осети. Ту очигледно хемија одради своје. Значи, оно што не знае, не почувствувал. Искрено, опет се враќамо сад на онај систем вредности, како нам се некој допадне. Jer ako se zaljubiš u nekog na prvi pogled, ipak treba da vidimo da li je to ljubav ili je samo zaljubljeno. Znači će to da prođe ili će to da opstane. Onda vidiš u stvari da opstaje. Onda nije bilo zaljubljeno samo.
nego ipak bilo nešto više. Tako da, ovaj, pa ne, nema konkretnog odgovora, eto. Možda od kad smo počeli da se zabavljamo, da je to već meni bilo jasno. Dušata si kažala samo. Yes. Muzička karijera i familija zajedno je predizвик да се одржува. А па додатен предизвик е тоа што и сопругот е толку успешен актер. Нели? А сега малку така приватно прашање, како девојка, како жена. Да имаш маж актер. Зезната работа, а? Ја, јест, па јест. Ovaj, znaš kako, to stvarno, ja mislim, nijednoj ženi sigurno nije sve jedno, ali vremenom shvatiš da, zapravo u vezi je to više problem. Aha. Kad uđeš u takvu vezu, pa ne znaš kako se ponašaš. U stvari, posle, ovaj, to je potpuno jedna, to je njegov posao, ja sam to prihvatila i tu više nema zbora. Ama ne može da ne ti bilo onaka gajle, nikogaš? Ne, nikogaš? Nikogaš je nikada. Nikada? Ni na onaka... Секад. Ни на почетоците, ни на почетоците, онако, а почнувавте? Не, на почетку није ми било све једно, наравно, па кој жени би било све једно. Уклјућуваш телевизор, си го гледаш. Да. Таму. Па, наравно, није ти све једно, ало, како да кажем, опет знаш да... Кажем, то је његов посао, исто као што ја уђем у студио, певам и одем на концерт, певам. А добро, фамилијата твоја, како реагираше? Имаш ли некој од фамилија што ми каже... Има. Јелена. Има. Ovaj, Ivan i ja smo počeli se zabavljamo, on je već bio tada zvezda, nije snimao Ranjenog orla još, znači još nije postao Ranjeni orao, ali je imao već neke serije koje su bile vrlo gledane i mi smo, dovela sam ga u Kragujevac da ga upoznam sa roditeljima, mojom babom Bosiljkom, to je očeva majka koja živi u kući iznad naše u Kragujevcu i sa baba Ružom koja je mamina majka. Odlično. I oni su lepo se ispričali, upoznali to sve i kad Ivan otišao ja je pitam i kako ti se, pitam babu Bosiljku, tatinu mamu koja je jedna onako stamena žena, ćuti, ali kad kaže, direktno u centar. I takva je uvijek bila, znači, te kad je otišla s ovog sveta i kako sam postajala starija, ja sam u stvari sve više shvatila kolika je to gromada od žene bila i kakva duša, mislim, ali kad si mali ti to ne možeš da vidiš, tebi samo nešto baba grdi, znaš, ono, nemoj ovo, nemoj ono, smiri se, tako da. I, ovaj, i ja je pitam, baba, kako ti se svidao moj dečko? Ona kaže, dobar, lijep dečko. Ali ne dopada mi se njegov posao. Ne valja mu posao. Ja kažem, što mu bre ne valja posao, šta je bilo? Pa sve držim daljinski da promenim kanal kad krene se ljubi sa ženama. I ja kažem, pa baba to kao bojagi. Ma čuti ti, šta kao bojagi? Pa ja sam videla, ja. I tako, to je presmešno bilo. A baka Ruža, mamina mama, to je jedna dušica, aha, onako, ona uvijek sve lepo, mirno, polako, samo da ne bude svađa, ništa, znaš, sve će ona da reši polako, znaš. I ovaj, ja pitam, jao, bako, kako ti je svidala, ovaj, kako ti je svidao ovaj, Ivan? Jao, i prelep, divan, ovako, onako, moj zet, držim njegovu sliku na televizoru. I došla baka Ruža kod baka Bose na kafu. Dobro. I ja sad tamo u kuhinji i čujem njih dve pričaju. Jeli prijo, kako ti se dopao Jelenin momak? Baba Bosa kaže, da ti kažem prijo, mnogo, mnogo lep dečko, dobar, vidi si iz dobre porodice, sve ima manire i to, ali ne valja mu posao. Što prijo? Pa ljubi se sa ženama u seriji, u filmovima, ja sve držim daljinski da promenim kanal kad krene. A baka Ruža, ova mamina mama kaže, Ibre prijo, pa šta bi rekla da je ginekolog? I ja u tom trenutku, ja, znači, krećem da se smijem grohotom, ono, do suza. Ja ne mogu da verujem čemu prisustvujem. Da, to je kao neka
kao neka scena iz nekog, iz neke... A da? Humoristički skeč. Kao, znači, kao neka humoristička serija, baš. Šta je? Znači, tako dve su, babe za vnukava. Dve babe i unuka koja tu kao nešto radi, kafe, a slušaš kao one nešto. Pričaju, znaš, kao prisluškuje. I tako, mnogo su bile slatke obe i nažalost nisu više sa nama, ali baš su bile, svaka na svoj način je bila divna. Da, baš ubolo. Da se vratime kaj Ivan. Спомна дека комуникацијата е клуч и сигурно сигурен сум дека супер си комуницирате. Има ли некои работи кои те нервираат кај него, знаеш дека ќе те нервираат цело време, а сепак ти се симпатични и ги прифаќаш? Па на шта, тоа кога си рекол комуницирате феноменално, па и тоа се учи. Да. И тоа се учи. Преку грешки. Не можеш да знаеш одмах на почетокот. Da komuniciraš kako treba i to se uči, prilagođavaš se, vidiš šta kome smeta, trudiš se da ne radiš da. Nešto što ga nervira ili on. Znači jednostavno kao u prijateljstvu, kao u svakom odnosu. Ako teramo čvrsto i rigidno, samo kako ja hoću, znači moraš prosto nekad i da popustiš. Nema šanse. Pa ne znam, on je stvarno, ja na prvo mesto stavljam to što on dobar čovek. On je... Mm-hmm. Divan kao osoba i divan otac, divan muž i to mi je najbitnije. Na stranu to što stvarno je super dasa. Znači to tak. Nećemo da komentarišemo, ali on je dobar čovek. I to je ono što je meni najbitnije za život i da prosto ima jednu ozbiljnu duhovnost u sebi i da to neguje i da se trudi da čuje drugoga. E sad, naravno da ima sad sitnica nekih koje su smešne naspram ovoga što sam rekla. To je sve minorno i ne znam, jedno vrijeme je kasnio, sad više ni ne kasni. Eto, tako da prosto nije sad on to zbog mene promenio, nego zbog sebe. Da. A sigurno ima i nešto što ja njega, znaš, obratno, neka sitnica obratno. Koja njega. Pa ne znam. Može ti tekne nešto tako što... Što, recimo, što se budim, budim se na svaki... A, lesno se budiš? Imam jako izražen taj sluh. Znači, ja mrdne naprijed, da, gotovo. Da, probudim se. Oto. Ali sad tamponi za uši. Ne čujem ništa. A si sakaš da si se naspiješ? Neš, da. Od tije si što sakaš 8-9 sata son? Pa ne 8-9, ali tu 6-7 do 8, idealno. Ali obično bude 6-7. Super. Da, ali super. Volim da budem naspavana jer se dobro osjećam. Da se vratime na kolegi, muzika, opšto. Fascinantan mi je vo momentov jedan od tije trendovi neli, koji što se slučuvaat. Aleksandra Prijović polni sali. Baš polni sali, 4-5, ne znam što, Srbija, Hrvatska, vamo tamo. Мене ми делува и барам од луѓево со кои што сум обкружен, како од нигде никаде да е тоа дојдено. Као... Па било е во време, Брене, Цеце, било е. Не, нема конкретно Александра Пријович како... Тоа било раније, али мислим да е она заиста и њен муж, кој е њој продуцент, да су приступили врло озбилно i da jednostavno kvalitetno se radi, da su kvalitetne pesme u tom žanru koji ona peva, spotovi, prosto mi smo takvo podneblje i da volimo narodnu muziku više nego zabavnu, džez, ne znam, bluz ili tako nešto. Znači, od uvek je bilo, od pamtiveka je bilo da narodna muzika je ovde uvek prolazila fantastično, a meni je naročito drago što je ona odličan pevač. Što zaista to što peva, taj žanr koji peva, peva sjajno. Znači, sakaš da kažeš deka je sepak toa, mislim da dosta seriozan projekt. Tako je, znači, tako je, to nije, ja mislim, preko noći. I marketing je vnatre. Tako je, ozbiljan marketing. Mm-hmm. Ja mislim da ništa nije došlo preko noći, da se na tome ozbiljno radilo. E pa dobro. Da, i da je ogroman novac uložila. Ogroman. I sad prosto devojka ubira plodove pa dobro, svega što je uložila kroz svoju karijeru, a uložila je mnogo. Imamo zapravo zajedničku saradnicu Tijanu Todorović, čije odelo večeras nosim. Ona oblači Aleksandru takođe i onda tako se i znamo preko nje i znam koliko je uložila novca. Golem pozdrav do Ivan
da prineseš koga ki odiš doma. Hoću, hvala ti, on je tebe pozdravio mnogo. Blagodarim me. Podsjetuo me i pozdravuo me do site što ne gledat. 12.1. Македонска филхармонија, нов концерт на Јелена Томашич, ке пееш и од новиот албум. Остало е многу мало карата веќе сад. Да, па ако има нешто остана. Скоро е распродато, така да пожурите ако чека нешто. Добродошао си, наравно, со својом лепшим половином. Благодарам. Дојдите. Јелена Томашевиќ, ја испраќаме како и што правиме со сите гости, со најдоброто од Македонија, Good Nature Чевите и од Прилепска пивара имаме тука Златен Даб. Мене ми беше ептен мило што беше со нас. Такође, многу ти хвала на гостопримству, на дивним питањима, некако пролетело ми ово. Ето, гледаш. А ти како рече, како ќе исполнуваме толку? Да, како толку, да. О чему ќемо да причамо? Ќе дојдеш пак? Може би со Иван, може би не, и се гледаме повторно. Добре дојде на сиво. Рад. Секое време. Јелена Томашевиќ. Не сум зачистил одамна, така е. Ама не знаеш која ќе ти затребаат бе работи. Е, гледе, телевизорчево, например. Па и во емисија го имам користено. Беше сценографија во тие најпрвите еден пред 13 години, човече. Стоеше напред цело време, снег имаше тука на екранчето, пошто не фаќа ништо бе, па ти тоа сирото, скршена му е антената. Ама па, добро е да си се чува, убаво е. Значи не работи? Не бе работи, како не, само не фаќа ништо. Не работи, ствари. Не работи. И за крај, Екомак, првата македонска апликација чија цел е потек на совесно рециклирање, овозможувајќи им на корисниците да собираат поени и да ги користат во маркети како ваучери. Симнете си ја Екомак апликацијата и бидете совесни, селектирајте отпад да си ја чуваме нашата околина како што треба. Ви благодарам што не следевте и вие во студио, и вие. Се гледаме следната недела во нова епизода. Фала ви многу.